Шпанците се на големи маки. Каталонија сака да им се отцепи. Сместена е на североистокот на Пиренејскиот полуостров. Се граничи со Франција, Андора и излегува на Средоземно море. Главен град е Барселона, еден од најголемите светски бисери. Во Каталонија живеат 7,5 милиони жители, а повеќето од половината се во подрачјето на Барселона. 20% од бруто домашниот производ на Шпанија се креира во оваа област, што говори за богатството на Каталонија. Од 1979 година има статус на автономна област. Прв службен јазик е каталонскиот, втор шпанскиот, а во 2013 година парламентот на Каталонија донесе декларација за суверенитет, при што беше најавен и референдум за независност кој се случи деновиве. Не ве секира Каталонија? Многу е далеко од мене, а може да биде и многу блиску, да. Управо се, би требало. Зошто се во право? Затоа што сега нели може да се одвои секој правата си ги бараат народ. Не да е паметно, него супер паметно. Зошто? Па затоа што Библијата јасно вели, Европа е старата курва, која треба да се распадне. Како ви се чини работава? Ке се отцепи ли Каталонија? Ке се отцепи. Ми радува ако така биде, ако се отцепи Каталонија. Зошто па да ве радува? Зошто да не ме радува? Оти веќе треба да се практикува нешто што е реално, што е вистинито. Оти Европска Унија за нив едно зборува, за Косово друго зборува. Не е вред. Аналитичарите велат дека каталонскиот референдум може да предизвика лавина од желби за независност. Виси Баскија во Шпанија, која преку тероризам сакаше да дојде до отцепување. Шкотландјаните повторно најавуваат референдум, бидејќи не се согласуваат со излегувањето на Англија од Европската Унија. Фландрија сака да му избега на Брисел и да ја прогласи за мртва белгиската држава. Паданија е движење за отцепување на Северна Италија. Јужен Тирол се залага за отцепување од Рим. Корзика сака да ја каже збогум на Франција, а баварците срамежливо најавуваат желба за слобода од Берлин. Мислите дека ќе дозволат шпанците отцепување? Па шпанците може да не, али не дозволува и Брисел, и Европска Унија. Ја дозволи ли Брисел Каталонија да се отцепи? Мислам тоа ќе покуша да спречи. А Косово во право е? Што се одвои? Косово е во право, што се одвои? Во право ли? Не е во право. Тогаш ако е ова во право, тогаш не е во право. Нешто не е во ред. Со Европа не е во ред. Не со, кој сака да се одвои и како да се одвои. Европа не знае што сака. Сакате да кажете дека ова е масло на американците и на англичаните? Да, па видовне шарената почна од Тунис, Мароко. Ако се дозволи Каталонија да се отцепи, мислите ли дека ќе почне еден процес на дезинтеграција во цела Европа? Па можно е, али све ќе се покуша да не се дозволат. Дали ве плаши тоа дека еден ден тоа може и на Балканот да се рефлектира? Ќе се рефлектира. Мислите кај нас? Кај нас не. Па секираме сигурно. Може кај нас да се деси Каталонија да биде миније, така да... Како е можно? Па ние сега си живееме убаво. Убаво, убаво. Убаво, ама може да дојде да не биде убаво. За полицијата, пендраците, газењето луѓе и демократијата. Како би оценили шпанската полиција? Добро тепаше? Па слушай сега, полиција како полицијата е увек е по директива на владеачката политичка гарнитура во една држава. Неквалитетна. Не може на народ, толку народ, да тепаш, да присилуваш. Да и кај на тоа, ќе не качат на кусо магари, така решено. Од сите страни, ќе не бомбардират, вакви, такви балканци, не знам што вона, ама во Европа се е мети млеко. Кратко и јасно, заигра балканската мечка и во Европскиот двор. Битката меѓу репресијата и демократијата почнува. Останува да видиме дали ќе победи сепаратната волја на народот или унитарниот пендрек на европскиот интерес.